Илјадници работници се соочуваат со ризик од намалување на платите, доколку владата позитивно не одговори на работодавачите кои од неа побараа придонесите за социјално осигурување по основа на зголемување на плата да продолжат и по 31 октомври. Евентуално не продолжување прво би довело на еднаш нагло зголемување на давачките заплати. Од компанија до компанија тоа зависи колку ги покачува платите, но се движат од некаде 12, 13 до 18% од пресметаните придонеси или некаде повеќе од 5% на бруто платата. Што значи работодавачите наеднаш би добиле зголемување на вкупните давачки за 5% за плата, и тоа може кај некои работодавачи да предизвика дури и намалување на платите на работниците, особено во ваква енергетска криза кога можностите за зголемување на плата ги јадат фактички зголемените трошци за струја. Законот за субвенционирање на придонеси по основ на зголемување на плата целосно ја исполнил целта за која беше донесен. Неговата главна цел беше да се помогне во формализацијата на платата во плико која кај минималецот беше до 69%. Потенцира Благица Петрски од Finance Team. Овие субвенции се близу 40 милиони евра годишно и се втори по големина по земјоделските, чиј обем е околу 120 милиони. Доколку владата не одговори позитивно, главен ризик според можноста е плаќањето во плико, повторно да се актуализира на сите нивоа на исплата. Па може да се случи затоа што фактички оние работодавци кои сметаа дека е полесно да дадат во плико и кои имаат кеш и кои да го избегнат плаќањето на придонеси на зголемените плати, ќе бидат мотивирани да го прават тоа. И така да мислам дека сите позитивни ефекти што ги донесе овој закон наеднаш ќе се укинат ако не се продолжи неговото важење. Законот за субвенционирање на платите беше донесен во ноември 2019 година, кога премиер беше Зоран Заев.